Почитувани граѓани, Република Македонија мора да оди напред. Веќе неколку денови политичките лидери во Македонија водеа интензивни разговори. Државата и граѓаните предолго се заложници на една деструктивна политика, која негативно влијаеше и се закануваше на секој план. Влогот беше огромен. Дали граѓаните ќе продолжат да живеат во маглата на политичката криза? Или сето ова ќе го оставиме зад нас? Дали ќе им дадеме можност на граѓаните да го одберат патот напред за нашата нација и држава? Или ќе им дозволиме на политичарите кои со манипулации имаат за цел да ги парализираат состојбите, да продолжат, да не спречуваат да одиме напред? Дали ќе продолжиме да се движиме храбро и одлучно како нација, работејќи на растот на економијата и нашите интереси на меѓународно ниво? Или можеби ќе се исплашиме од предизвиците и можностите со кои се соочуваме? Договорот од јуни-јули беше постигнат за што е можно побрзо земјата да најде излез од сегашната ситуација. Предвремените парламентарни избори беа најдобриот излез на земјата од политичката криза. Затоа, четирите партии и во измените на изборниот законник се согласија дека 24 април е оптималниот термин за избори. СДСМ, ВМРО-ДПМН, ДУИ и ДПА договорија и заедно изгласаа во собранието да има избори на 24 април. Денес, почитувани граѓани, со гордост ви соопштувам дека нашата држава тргна одлучно да се стави крај на политичката криза и да напредуваме храбро кон едината. Ова започнува со изборите на 24 април. Цврстото стоење позади изборите, кои беа договорени од страна на сите партии во Пржино, е реафирмација на нашата верба во демократијата. Ова е реафирмација на основното верување дека сета мок на нашата влада доаѓа од вас, од граѓаните. Ова е реафирмација дека единствениот начин да напредуваме како држава и нација, лидерите да ја стават волјата на народот пред нивните собствени амбиции и лични интереси. ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија денеска се откажаа од сите забелешки кои ги имаше во однос на методологијата за прочистување на избирачкиот список, предложена од страна на Државната изборна комисија. Партијата и Коалицијата денеска целосно ја прифати предложената методологија, за чие спроведување, како што бевме информирани и ние, и комесарот Хан, има и капацитети и време. Двете институции, најодговорни за спроведување на изборниот процес, се во рацете на СДСМ, Државната изборна комисија и Министерството за внатрешни работи, раководено од страна на технички назначениот министер Оливер Спасовски, имаат капацитет да гарантираат фер и демократски избори. Почитувани граѓани, време е да одиме напред. За многу години од денес, сите ние ќе може да погледнеме назад и да кажеме: ова беше денот кога заврши политичката криза. Тогаш ќе може и да погледнеме наназад и да кажеме: на 24 април народот го даде мандатот со кој нашата држава тргна одлучно по патот на нов просперитет, нови работни места, повисоки плати, меѓународен углед и политичка стабилност. Од денес се јавува една нова светлина. Денес работите се променети. Дискусиите за одлуките
повеќе не се помеѓу политичарите. Од денес дискусиите за судбината на нашата држава и нација ги водите вие. Од денес зборува народот на оваа држава. Пред вашите домови, на вашите работни места, во кафетерии и ресторани, насекаде во вашите места, ќе разменувате идеи. Идеи меѓу себе за тоа каква држава сакаме да имаме и како ќе ја направиме подобро место за живење, за сите нас. Вие одлучувате за националните приоритети и за националните интереси, за државните интереси. Бидејќи во демократијата, тоа е единствено ваш избор. Драги пријатели, со нетрпение чекам да се видиме, да ги слушнам вашите идеи и да ви ги кажам моите идеи за тоа како можеме нашата татковина, која сите ја сакаме, да продолжиме да ја движиме напред кон подобра иднина. Со нетрпение го чекам моментот кога уште еднаш ќе докажеме дека најмудрото нешто кое што можеме да го направиме за нашата држава е да му дадеме на народот, да му дадеме на народот мок да одлучува. Ви благодарам.